Благодарам, господјо председавач. Почитувана бароница Вилијамс од Трафорд, почитувани делегати од Министерството за внатрешни работи и за сигурност од регионот, почитувани представници од меѓународни организации, дами и господа. Дозволете ми на почетокот да изразам нескриено задоволство од можноста да се обратам пред сите вас во рамки на овој значаен форум, но и да се заблагодарам на владата на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска за одличната координација во организирањето на овој состанок и за посветеноста воопшто на Берлинскиот процес и на оваа група за преземени обврски од областа на безбедност. Ми представува чест да учествувам на овој настан преку видео порака, со желба да ја пренесам мојата лична поддршка и посветеност на Берлинскиот процес, поточно на активностите и резултатите на управната група за преземени обврски од областа на безбедноста. Годинава за прв пат состаноците и работата на управната група се организираат во заедничка координација и соработка на представници од Министерството за надворешни работи и развој на Комонвелтот и Министерството за внатрешни работи на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска и на Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија. Областа безбедност за прв пат беше вклучена во портфолиото на Берлинскиот процес во 2018 година за време на претседавањето со овој процес на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска, година во која впрочем и се формираше управната група на чии состанок учествувавме и денес. За кусо време и во релативно бурен политички период во целиот регион на Западен Балкан, во рамки на оваа група утврдивме јасен правец на действување и патека по која сакаме да се движиме, со што полека но сигурно управната група станува препознатлива по областите кои се предмет на незиниот фокус и действување. Почитувани, минатата година светот се соочи со преседан кој ги загрози основните постулати на кои почиваат нашите општества. Предизвиците со кои се соочува Министерството за внатрешни работи од регионот и од Европската унија во насока на сузбивање на транснационалниот организиран криминал беа дополнително оптоварени и со сузбивање или спречување на ширењето на пандемијата. Денес, година и половина по избивањето на пандемијата, научивме дека победата над невидливиот непријател е тешка, но не и невозможна, и дека истрајноста и решителноста се нашите први сојузници во секоја борба. А меѓународната соработка е инструмент кој носи ветер во грб во секоја таква борба. Сузбивањето на организирани криминални групи, инволвирани во различни видови на криминал, спречувањето на трговијата и контролата на мало и лесно оружје, нелегалните финансии и финансирањето на тероризмот, нелегалната миграција, корупцијата се само дел од борбите кои ги војуваме на дневно ниво. Свесни дека ниту една држава самостојно не може да се справи со овие предизвици. Навлегуваме во еден поинаков и многу посериозен пристап во кој ги подигнуваме на едно повисоко рамниште превенцијата, ефикасноста, оперативноста и соработката во борбата насочена против организираниот криминал. Полициите и јавните обвинителства повеќе од било кога се решени ефективно да се борат против прекуграничните закани со преземање координирани и заеднички акции против организираниот криминал. На регионален и меѓународен план, Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија изминатите години активно учествуваше во размената на информации и спроведување на меѓународни истраги за организиран криминал и сузбивање на организиран криминални групи од меѓународни размери, како по собствени иницијативи, така и со партиципирање во иницијативи на други држави, при што оствари интензивна соработка не само со земјите од регионот, туку и до земјите од Европската унија. Помеѓу приоритетите на Министерството за внатрешни работи во 2021 година е и препознавање на ризиците од корупција на работни места во Министерството, предлагање на соодветни мерки за отстранување на ризиците и санкционирање на сторителите. Преку примена на првенствено превентивни, но секако и на репресивни методи, ги оспособуваме и јакнеме нормативните, институционалните и лични капацитети во насока на ефикасна и практична борба против корупцијата, со што ќе се воспостават ефикасни и функционални механизми кои доведуваат до намалување на ризиците од корупцијата. Напорите за контрола на малото и лесно оружје се интензивираат како што се интензивира и работата на спроведувањето на патоказот
за контрола на мало и лесно оружје до 2024 година. А Министерството за внатрешни работи активно работи на надградба на капацитетите на Националната комисија и на ефективното спроведување на активностите од Националната стратегија и нејзиниот акциски план. Во однос на илегалната миграција, дозволете да забележам Министерството за внатрешни работи на Република Северна Македонија. Особено ги цени заложбите на Сојузното Министерство за внатрешни работи на Република Австрија за спроведување на иницијативата за заедничка координативна платформа со која се промовира и ефектуира подобра координација на мерките против илегалната миграција долж источно-медитеранската рута, со што дополнително ќе се зајакне оперативната соработка во борбата против илегалната миграција, ќе се утврдат координирани активности во областа на граничната заштита, враќање, гранично управување и процедурите за азил. Почитувани, дозволете ми да го завршам моето видео обраќање со нешто што повеќе пати го слушаме на различни форуми и механизми за соработка. Регионалната собственост е од клучна важност за зајакнување на ефикасноста и соработката не само од аспект на осигурување негова успешност, туку и од аспект на обезбедување на силна инволвираност на регионот на Западен Балкан. Ние сме тие што се директно засегнати и што се свесни за тоа кои се нашите потреби, слабости, но и силни страни. Затоа ме радува фактот што Берлинскиот процес го препознава овој факт и што оваа управна група за преземени обврски од областа на безбедноста ја поседува регионалната перспектива за постигнување оптимална искористеност на постоечките капацитети за регионална соработка и за воведување на нови механизми за соработка меѓу меѓународните организации и Западен Балкан. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам успешна работа.